На територијата на цела држава вакцинацијата против ковид-19 се одвива со добро темпо, тврдат надлежните, а заклучно со 26 септември со една доза на вакцина против ковид-19 се вакцинирани 46,9% од населението над 18 годишна возраст, соопштува Министерството за здравство. Според последните податоци, најмногу со прва доза вакцинирани граѓани над 18 години има во Неготино, каде опфатот е 65%. Високо котираат и општините Охрид, Кавадарци и Гевгелија, а најслаба е во Неготино, само 33% од популацијата над 18 години. Според Министерството за здравство, базирани на податоците од Центарот за јавно здравје, Струмица, заклучно со 26 септември, вакцинирани се 26.406 граѓани со прва и 23.687 граѓани со втора доза. Овој регион спаѓа во општините со најмал опфат на вакцинирани лица над 18 годишна возраст против ковид-19 или 34,8%. Освен Струмица и регионот, во групата најмалку вакцинирани влегува и општина Радовиш. Според податоците, таму се вакцинирани 37% од населението над 18 години. Прва доза примиле 9586 лица, додека втора доза 8593. Сликата е далеку подобра во Валандово и Гевгелија. Во Валандово, според објавените податоци, заклучно со 26 септември со прва доза вакцинирани се 55,4% од населението над 18 години, додека според податоците, Гевгелија, која ги покрива и општините Богданци и Дојран, е меѓу лидерите во земјава. Таму со прва доза вакцинирани се 17.173 граѓани над 18 години, додека со втора доза вакцинирани се 16.494 лица или 61,4% од популацијата. Во тек е вакцинацијата во постојаните вакцинални пунктови во државата, каде граѓаните може да се вакцинираат без да закажат термин, соопштува Министерството за здравство. Вакцини има доволно и тие се достапни за сите што сакаат да се вакцинираат, бидејќи со извршената комплетна вакцинација се заштитуваат и себе си и своите најблиски од компликации на болеста предизвикана од вирусот ковид-19, стои во соопштението на Министерството за здравство.